Петровденски турнир во мал фудбал во Кочани сепак се одржува. Откако минатата недела од локалната самоуправа информираа дека традиционалната манифестација се откажува затоа што за учество не се пријавила ниту една екипа. Како организатор на натпреварите, сега се јавува Општинската организација на СДСМ од Кочани. Празничниот турнир започна со одигрување на првите четири натпревари на спортскиот терен во населбата Сиви Дом, а организаторите потврдија дека имало солиден интерес за учество. Откако локалната самоуправа на општина Кочани, на чело со градоначалникот Ратко Димитровски, не успеа да се договорат за да го одржат традиционалниот Петровденски турнир, кој се одржува последните 11 години традиционално, Комисијата за спорт при Социјалдемократскиот сојуз на Кочани по барање, достави барање до извршниот одбор на партијата, за да го организираме ние. И од нив добивме дозвола и турнирот за краток рок се пријавија осум екипи. И кога веќе го направивме ние распоредот, се јавија уште други екипи, но терминот е многу краток и затоа беа одбиени. На турнирот учествуваат екипите на Фудбал Старс Драчевик, Белско Маало, Јоже 2, Осогово и Водовод од Кочани, како и Олимпик од Оризари. Во среда на 12-ти, на празникот на градот Кочани, Петровден, ќе се игра финалето во 19:30 часот, два пати по 30 минути. Секако дека е обезбедена и скромна награда, ќе има пехар за победникот, ќе имаме после еден коктел сите екипи кои се учесници, само да го одбележиме празникот. Наредни години мислам дека ќе биде традиционално. Во првите средби од четвртфиналето, Драчевик ја совлада екипата на Водовод со 4 спрема 1. Сиви Дом беше поразен од Белско Маало со 1 спрема 2 по изведување на пенали, откако во регуларниот период заврши 2 спрема 2. Екипата на Фудбал Старс пак беше подобра од Јоже 2 и победи со 8 спрема 2, а Олимпик загуби од Наполитанци со 0 спрема 3. Во полуфиналните натпревари се среќаваат Фудбал Старс и Наполитанци, како и Белско Маало против Драчевик.